Кога веќе ништо не е свето, во Охрид доаѓаат туристи со ниско ниво на култура и однесување. Ефтиниот туристички профил на гости без трошка грижа на совест, бедно се однесува кон градот. Охриѓани ги преплавија социјалните мрежи со фотографии кои сведочат за грдото лице на Охрид, удавен во смет во шпицот на сезоната. Ѓубришта се расфрлаат и на најзначајните цркви и културно-историски споменици. Наутро гледката е очајна. На вечер да видите што е. После 2-3 сатот са бајле пред да ги комуналците пред да го соберат ѓубрево. Катастрофална слика, немам збор. Немам зборој. Разочарана сум од воспитанието на младиве, разочарана сум од недостаток на култура. Све оставаме на некој друг. А лично ништо не правиме. Односов подалеку не гледаме. Каква понуда имаш, такви гости ти доаѓаат. Тоа е реалноста за охридскиот туризам, коментираат нашите сограѓани. На овој начин пред светот не можеме да се сокриеме какви сме. Исто така имам примен ми од гостите, пошто јас често сум со странските туристи, активен, мислам, како туристички водич. И истиот фидбек од кај нив доаѓа дека многу ви е гнасен градов и држава. И една изрека јас малку обратно би ја сменал, многу викаме каков народ, таква држава. Е, јас би рекол каква држава, таков народ. Директорот на јавното комунално предпријатие Лјупчо Грдановски вели дека со дополнителна ангажираност на 35 сезонски работници неделно собираат по просек по 880 метри кубни пресован комунален отпад или околу 30 на комунални возила. Јавното предпријатие не може да изрекува казни, додава Грдановски, но Обштинската комунална инспекција и тоа како може. Тој со апел до инспекторите. Исто и до нив апелирам, значи малу поголема ангажираност и без сентименталности, значи да воведеме ред во одлагањето на отпадот. Екипите на јавното предпријатие значи започнуваат во 5 часот наутро со собирање на отпадот и сликата е навистина, значи можам да кажам, жалосна и грда за туристички центар како што е Охрид и за гости кои што ние ги посакуваме, меѓутоа дефинитивно според односот кој што го имаат и третманот кон отпадот, значи дефинитивно ги немаме. Охриѓани предлагаат високи парични казни за несовестните и поставување на безбедносни камери, па дури и ангажирање на редари. Замеруваат дека ова лето и полициските патроли во ноќните часови ги нема како порано. Отворено пишуваат дека нити надлежните од завод и музеј, ниту и пак црковните лица не превземаат ништо, не ги боли срамот, иако нашето културно-историско богатство е прекриено со отпад.